40 стечајни работници добија прехрамбени пакети од Општина Штип, пракса која секоја година се спроведува во јануари и во април. Ценевме дека една ваква мала поддршка, можеби и символична, ќе им значи на овие луѓе нешто, затоа што поголемиот дел од нив се без работа подолго време и мислиме дека ќе им помогнеме со одредени прехрамбени производи. Добар дел од стечајните работници се на работ на егзистенцијата, па секоја пријателски подадена рака им значи многу. Секоја капка е значена за нас. Има двајца што не работат, фамилијата, тешко е, и секоја помош е добродојдена. Вработување да барат, меѓутоа тешко наоѓаат, поради годините што ни се и не не примат. Староста, извини, во како да сме потрошен материјал и тешко не примат за работа. Сепак излезот не е во помошта, туку во вработувањето и редовните приходи. Треба егзистенција да имаме, пари да дадеме на влучињата. Токму тоа е една од заложбите и на општината, која потсети дека од нејзина страна се создадени предуслови за изградба и отворање на повеќе индустриски капацитети. Ние понатаму инсистираме да, иако се тие во одминати години, ние секој ден во општина Штип имаме некаде околу 200 слободни работни места. Тие мора да најдат начин да се преквалификуваат, мора да бидат упорни да најдат работно место, затоа што, верувајте, не се сите инвалиди, не се сите истрошени, дел од нив може да најдат вработување со кое ќе обезбедат егзистенција. Ние во овој момент градиме 10 фабрики во нашиот град, каде ќе има работни места, и затоа лично мислам дека и на 60 години не е доста некој да се запосли. Мислам дека тие тоа и го бараат. Вкупно во Штип има околу 200 стечајни работници кои веќе неколку години бараат законско решение за траен паричен надомест од државата до пензионирање или ново вработување. Законот неколку пати не доби поддршка од пратениците, но тие се со намера повторно да го актуелизираат ова прашање, откако ќе се избере новата влада.